Им се заканували еколошка катастрофа на жителите на Скопско Конјари. Локалното население е револтирано зашто на големо се копа песокот од коритото на реката Пчиња, но и масовно се сечат дрвјата на брегот до оштеченијето. Алфа беше на местото каде камиони и багери скоро секој ден работат и ја вадат песокта од коритото. Жителите од овој дел на Скопје во знак на револт излегоа на протест и го блокираа патот од Петровец кон Конјари, зашто, како што велат, досега ниту една институција не одговорила на нивните поплаки. И секоја столетна шума од најмалку 1000 метри кубни дрва направи езерца длабински по 5 до 10 метри, каде што скрае дае што велат што се случи во Шупли камен, може и тоа и кај нас ден порано да се случи, да се исподавиме сите. И додека во Корно Конјари се менува течението на реката Пчиња зашто се ископува песок за сепарација, како што им рекле надлежните, засега тие и натаму остануваат глуви на нивните жалби. Жителите се жалат дека немаат чиста вода за пиење, иако имаат водовод во селото. Ако така продолжат, значи институциите да останат глуви на слухот на нас жителите, ние што бараме, наравно дека сите ќе бараме спас да се иселиме. Мештаните кои честопати протестираат се гневни и обвинуваат дека со раскопување на коритото на реката се уништуваат и онака лошите услови за живење. Овде во Скопско Конјари масовно се копа течението на реката Пчиња и се сечат дрвјата околу брегот. Жителите од овие населени места веќе неколку пати излегуваат на протест и бараат ваквата ситуација подхитно да се стопира. Во меѓувреме мештаните молат да не се прави еколошка катастрофа во нивното населено место, воспротивно најавуваат тужба до државата, но и радикализирање на протестите.